Пријавени се над 20 кандидати, пошто веднаш во текот на денот, ние како политичка партија ќе извршиме интензивни комуникации и координации со граѓанските здруженија, со невладините организации, со професионалните здруженија на новинарите, пошто ќе може да имаме и повеќе детали околу самата постапка. Она што во моментот може да го кажам е само дека над 20 луѓе професионалци се имаат пријавено на токму на овој повик до заклучно со рокот кој беше вчера.